Околу 80.000 евра им се нудат како грант на граѓанските организации во регионот. Се работи за средства од Европската Унија, обезбедени преку проект на Здружението за акција против насилство и трговија со луѓе, Отворена порта. Конкретно би доделиле повеќе од 10 грантови, секој со максимум од висина од 8.000 евра поединечно. Оваа програма, уствари, оваа програма е дел од еден поголем проект кој што е финансиран од Европската Унија, именуван како Стратешко партнерство за развивање на социјална агенда за промени, препознавај, почитувај и остварувај права. Идејата е пред се да ги поддржиме граѓанските организации, нели, да спроведуваат активности. Право да аплицираат имаат сите граѓански организации кои што се регистрирани не помалку од 6 месеци од објавување на јавниот повик, кој што се објави на 1 септември. Конкретно очекуваме да добиеме проекти кои што би биле повеќе застапувачки иницијативи, наменети кон пред се следење на состојбата на жртвите на насилство, особено жените и децата, вклучувајќи и комерцијална и сексуална експлоатација на деца и жени, но исто така програми и проекти кои што се однесуваат на подобрување на состојбата на маргинализирани групи, малцинства, лица помеѓу мигрантите и така натаму. Шанса да аплицираат за грант граѓанските организации имаат до 14 септември, до кога трае јавниот повик.